Веќе трет ден како дрвото е паднато во реката Драгор, од надлежните ни трага ни глас. Силниот ветер кој што ја зафати Битола во изминатите два дена преполови големо дрво во долниот дел од реката Драгор, односно кај рибарниците. Дрвото падна во реката. Се случило за време на празникот на светите Кирил и Методи, кој беше и неработен. Средата по планнето го фотографиравме, а денеска четврток го снимивме. Дрвото падна, кој беше силниот ветер во вторник, почна силен ветер да дува. И после 6 сатот дрвото падна. Од тогаш никој не снима јавено, во Драгор падна дрвото. Цел Драгор е затнат, да дојди вода и поплава ќе направи Драгор. Затоа што е затнат веќе, никој не интервира. Ево два дена, трет ден денес, никој нема дојдено ни да види ни што е направено, ни што е десено. Цела среќа е што стално возила тука биле паркирани, и во моментот немало, и се спасе некој возило, инаку кажаше и тоа јавано. Тоа е цела работа. А може и луѓе да настрадат. Треба да дојдат да охренат, да се чисти ова, да се сечи она старото што е останато, да го нема воопшто. А на место него може да се садат друго дрво. Вчера поминав, гледам скршено. А кога падна, не знам. Тоа треба градоначалнико некој да превземи кој е таму одговорен за тие работи. Од Општина Битола за Тера рекоа дека дрвото ќе биде извлечено до крајот на денешниот ден.